Со богата агенда, председателот на владеачката партија ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес беше во посета на Штип и околината. Главната причина беше секако поставувањето на камен темелникот за изградба на клиничка болница, проект за кој, како што вели Груевски, не бил предвиден во програмата. Неодамна, кога пред околу година и половина или две, кога бев во Штип по повод отварањето на пуштањето во потреба на еден апарат во болницата, видов во каква состојба е болницата и дека планираната реконструкција, ние имавме преходно планирано да ја реконструираме, нема да заврши работа. Тогаш поразговарав со министерот за здравство, со министерот за финансии и со повеќе други соработници во владата и објаснувајќи ја состојбата дојдовме до заклучок дека ќе биде погрешен потек ако се оди само со реконструкција. Болницата е премногу стара, премногу руинирана и реконструкцијата само делумно ќе помогне. Штип заслужува голема нова болница, клиничка болница. И од тогаш ги сменивме плановите. Наместо планот да започнеме проект за реконструкција, започнавме проект за градба на нова клиничка болница во Штип, која што на некој начин ќе ја покрива цела Источна Македонија за некои од диагнозите кои што ќе ги имаат граѓаните и за кои што ќе доаѓаат тука, кои што во помалите места не се третираат. Покрај присуството на овој значаен настан, Груевски оствари средба со жителите на населба Железничка, каде слушајќи ги барањата на граѓаните, но и задоволството од спроведените проекти. Од градоначалникот на Штип, примариус магистер Илчо Захариев, председателот беше конкретно запознаен со предвидените проекти за предстојниот период. Сега заврши тендерот за сите улици во Горна Железничка и Долна и оному каде има една куќа ќе се асфалтираат и веруваме дека до крајот на април тоа ќе биде завршена работа. До крај на април? Да, тендерот е завршен. Планираме да направиме канализацијата таму. Значи тоа е една улица. После тоа е асфалтирање ќе има на таа улица, а водоводот е крупен проблем во целиот овој дел. Кога планирате тоа со канализацијата? Тоа би било оваа година ќе се заврши. До крај на годината ќе биде. Асфалтирањето на Каленица, на делот на улицата над силосите. Тука горе кружниот тек на улиците сите ќе бидат завршени и долното старото егејско мало, да, и тоа ќе биде завршено, тоа се завршено. Не е завршено, не е срезано. Таа ќе ја завршиме. Значи тоа е се завршена тендерска постапка, веќе до крајот на април вие ќе имате асфалтирани улици. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ изврши и увид на градежните работи за изградба на локалниот пат помеѓу штипските села Врсаково и Долно Труѓерци. Со комбинирани средства, дел од владата, околу 17 милиони денари и дел од општината, околу 9 милиони денари, се гради комплетно нов локален пат кој што поврзува две населени места и кој што има повеќе кратно значење. Има големо значење за земјоделието, има големо значење за жителите што живеат во селата кои што се поврзуваат и населените места што се тука помеѓу. И на некој начин ќе биде едно исполнување на едно барање кое што пред околу 2 години беше поставено од жителите тука, преку медиумите, после кое што ние се осврнавме на овој проблем и еве го патот почна веќе да се гради и некаде до месец април би требало да биде завршен. Одговарајќи на новинарско прашање, Груевски ја изрази и оценката за изградбата на автопатот Скопје-Штип. Работите се одвиваат согласно предвидената динамика. Веќе 93% од трасата е пробиена, а во голем дел веќе е асфалтирано. Во моментот се работи на повеќе квучки на овој автопат, така што автопатот се гради согласно динамиката, предвидената динамика и ќе се заврши на време. Председателот Груевски им порача на граѓаните кои од било која причина не ја искористиле можноста во 2009 година за легализација на диво изградените објекти, тоа да го направат до крајот на месецов. Последната шанса да си ги легализираат дивите градби, диво изградените нивни објекти по 1 евро квадрат е 30 март оваа година, значи има уште 27 денови и не треба да ги пропуштат. Тоа е нивни имот, сами го изградиле, се мачеле, работеле, треба само да поднесат барање до општината во која што живеат. Ако поднесат барање до 30 март оваа година, потоа имаат можност до крајот на следната година да го изготват и елаборатот. Значи се отвара доволно простор. Еви да немаат средства за елаборатот или немаат време да го изработат, доволно е само да се поднесе барањето до 30 март овој месец и потоа имаат простор до крајот на следната година да подготват и достават елаборат до општината. Груевски потенцираше дека оваа шанса им се дава на сите оние кои изградиле дивоизградени објекти до 2009 година, а не за оние кои подоцна започнале или изградиле нелегален објект.